Гласот на народот е да се намали оваа цена на струјата. Бараме да се врати цената. А исто така бараме да си поднесат оставка сите членови на регулаторната комисија, се разбира, на чело со претседателот. Нивниот претседател, кој недемократски претседател не ни отвори врата денеска, за да доставиме само едно барање. Тоа е ова барање каде што ние ги доставуваме главните причини, она што граѓаните го бараат, а тоа е да се врати цената на струјата и, се разбира, овие партиски членови да си заминат и да дојдат квалитетни луѓе кои навистина ќе се грижат за сите граѓани во Македонија. ВМРО-ДПМНЕ продолжува да биде на улица. Затоа го повикуваме целиот народ. Ги повикуваме сите здруженија, сите граѓани да ни се придружат. Оваа битка не е само наша битка. Ова е битка на секој еден граѓанин. Мора да го чујат нашиот глас, бидејќи само така сите сме посилни. Затоа ВМРО-ДПМНЕ нема да престане, туку ќе се здржува. Заедно ќе се сплотува со многу невладини организации, граѓански асоцијации, здруженија и сите оние граѓани што сакаат да победи правдата.